Дојранскиот градоначалник ги избиси Дојранчани. Наместо референдум на 18 јуни, како што едногласно изгласаа советниците, оваа недела ќе биде само уште еден обичен викенд во Дојран. Градоначалникот Борче Стамов не ја потпишал одлуката на советот и не ги известил. Речиси цел месец жителите на Дојран се информираа и организираа за претстојниот референдум, но тој нема да се одржи. Информацијата ја дознале советниците случајно кога се обратиле до правната служба на општината и побарале податоци за избирачките места во општината, при што биле известени дека референдум нема да има. Вработените во општината не знаеле зошто одлуката не е потпишана. Советниците на СДСМ велат дека Стамов воопшто не се појавувал на седниците на советот и не можеле ниту да го консултираат за референдумот. Градоначалникот на Дојран не одговараше и на телефонските повици на телевизија ВИС зошто Дојран се подготвува, а нема да одржи референдум за рудникот Казандол. Одговорот на Стамов денеска беше објавен на неговиот Facebook профил. Во него вели: со носењето на одлуката за референдум од страна на Советот на општина Дојран, почнуваат да течат и роковите за одржување на истиот. Советот, освен одлука за референдум, не донесе одлука за распределување на финансиски средства за негова организација. Со вакуумот од 15 мај до 5 јуни, односно немањето мандат од страна на градоначалникот за било каков потпис, посебно ако се знае дека одлуката беше донесена на 12 мај, последниот работен ден, технички не беше во можност да се организира. Со немањето одлука за финансиски средства практично не можеше да се организира референдум. Имајќи го ова на ум, го сторив тоа што беше останато како единствена опција, ја вратив одлуката на повторно разгледување, се вели во реакцијата на градоначалникот Стамов. При изработката на проектот беше